Локалната самоуправа на општина Кочани во изминативе десетина години посебно внимание посвети на поставување урбана опрема во повеќе делови од градот, се со цел да ги задоволат потребите на најмладите сограѓани. Така, во неколку населби, како и во централното градско подрачје во Кочани, се изградија забавни игралишта со бројни содржини. Нив ги користат најмладите кои со родителите престојуваат во нив и си играат и се забавуваат до доцните вечерни часови. Обиколката на ваквите игралишта покажа дека граѓаните на Кочани ни најмалку се грижат истите да останат неуништени и да им служат на оние за кои тие се наменети. Токму од тука и денешниот прес на локалната самоуправа на Кочани на едно од урбаните детски игралишта во Кочани. Ние секоја година пред сезоната правиме контрола на урбаната опрема на изградот, поточно на детските игралишта, да ги подготвиме за потоплите денови. Како што гледате на лице место, урбаната опрема секоја година се оштетува од несовестни граѓани. Направени се фотографии и записници од сите детски игралишта. Урбана опрема спаѓаат и сообраќајните знаци. Појава е на вртење на од видогледо на сообраќајните знаци во обратна насока, што нели возачите не можат да го тоа прочитат. Еве, конкретно исто дел од урбаната опрема има и пред трговски центар, оние бетонски пиончиња што ги викаме столбчиња што се поставени, исто се скршени, направен е записник, фотографирани се и локалната управа секоја година врши поправка на истите. Штетата па повеќе и од 3000 евра може да дојде, затоа што се повеќе детски игралишта, повеќе сообраќајни знаци. Сообраќајни знаци често пати гледаме фрлени и во реката. Често пати од оние хоризонтални препреки, гумини, што ги викат легнати полицајци, откорнати, фрлени настрана. Почесто се пријавува полиција на секој согледување на такви девијантни појави, кога идеме на лице место и кога видиме дека има оштетување на урбаната опрема. Значи, преземаат се мерки, еве конкретно на излезот од градот према Оризари, беа откорнати хоризонталните препреки, фатено е лицето што ги извршило тие работи. Треба секој си го сака својот град, да ја негуваме урбаната опрема. Слична е состојбата и со останатата урбана опрема во општината, сообраќајните знаци, известувањата и лежечките полицајци. Истите се корнат од бетонот, се фрлаат во реката или пак завршуваат во откупните пунктови како